Почитуван председател на Република Северна Македонија господин Пендаровски, почитуван председател на Демократската унија за интеграција господин Ахмети, почитувани министри, почитувани председатели на стопанските комори, почитувани представници на дипломатскиот кор, почитувани медиуми, почитувани присутни. Денес е голем ден за нашите сограѓани албанци и голем ден за нашата заедничка историја. Особена чест и задоволство за мене представува да се обратам на денешната свечена академија по повод одбележувањето на 115 годишнината од стандардизацијата на албанската азбука. На овој ден во 1908 година во градот на конзулите Битола се одржа познатиот битолски конгрес на кој се поставија темелите на албанската писменост. На конгресот на кој учествуваа голем број истакнати привадници на албанскиот народ од целиот свет, се соокружи процесот на создавање на единствено, стандардизирано албанско писмо, на кое денес се пишува и твори. Единствената жена на конгресот, Парашчеви Чиријази, подоцна во 1909 година, ќе напише и буквар на албанската азбука. Со завршувањето на Битолскиот конгрес, започнува користењето на стандардизираната албанска азбука, а започнува со работа и првата печатница која ќе ги печати првите дела со албанска азбука, меѓу кои буквари, читанки и неделници. Со унифицирањето и стандардизацијата на албанската азбука се отвори патот албанското писмо да стане дел и од богатата ризница на светското културно наследство. Јазикот и културата на еден народ се негов идентитет, негов белег и представуваат негов код. Овде, на ова тло, со векови се негувале и се негуваат разни јазици, вери и култури. Луѓето зборувале различно, но се разбирале, бидејќи ги поврзувале толеранцијата, почитта, љубовта кон другиот. Сме устоиле токму поради заедништвото. Затоа дозволете ми да кажам дека се додека се почитуваме, ќе се разбираме. Едно од најважните препознатливи карактеристики на Република Северна Македонија е нејзиниот мултиетнички и мултиконфесионален карактер, што не прави единствени. Иако не зборуваме сите на ист јазик, нашата историја, нашите корени се испреплетени и взаемно поврзани. Сите сме различни, но во исто време и исти кои делиме исти предизвици. А исти сме во определбата да градиме едно општество за сите, една држава за сите, каде слободно ќе се твори, пишува, живее, секој на својот мајчин јазик, но со должна почит кон другиот до него. Продолжуваме да градиме држава, каде мајчиниот јазик се негува во училиштата, општините, болниците. Создаваме простор за уште поголемо зацврстување и валоризација на етничките вредности, даваме простор на соживотот, а не на предрасудите. Почитувањето на различностите е предуслов за градење на демократска држава, базирана на цивилизацијски вредности. И затоа, презедовме низа мерки во насока на подршка и сочувување на мајчиниот јазик преку основање на институции за промоција на мајчиниот јазик, преку овозможување на негово учење уште во основното образование, затоа што мајчиниот јазик мора да се негова, а ќе се негова ако се зборува. Денес овде, со мене, се и членовите на владата на Република Северна Македонија, кои припаѓаат и на албанската заедница, и на македонската заедница. Припадниците на албанската заедница пишуваат и зборуваат на албански јазик. Во текот на изминатите две години, јас имав честа да предводам влада во еден исклучително тежок и кризен период. Време на неизвестност во однос на тоа дали ќе имаме енергија, дали ќе имаме доволно храна, дали ќе имаме доволно знаење да ја зауздаме инфлацијата како што ја зауздавме. И луѓето со кои што мојот ден во најголем дел поминуваше, беа нормално министерот за финансии, министерот за економија, вице-премиерот за економски прашања, министерката за труд и социјална политика. И цела среќа е дека меѓу нив двајца имаше
двајца по име Фатмир. А значењето на името Фатмир е некој што носи добра среќа. Ја имав такви двајца. За тие двајца, албанскиот јазик е мајчин јазик. Но често пати во мојата канцеларија и во нивните канцеларији, во тие долги работни денови, кога ги правевме сите пресметки и мерки, можеше да се чуе од моја страна: Фатмир брат, те молам, направи оваа пресметка. Или кон другиот Фатмир: Фатмир брат, ако може до утре ова законско решение да го спремиме. Албанскиот јазик не е мој мајчин јазик, а сепак одлично се разбираме, бидејќи тоа е мојот братски јазик. Се разбираме бидејќи мораме да продолжиме да ги негуваме европските, цивилизацијските вредности, да бидеме обединети во различностите, да се почитуваме, да си помагаме, да бидеме сите како едно и сите за доброто на оваа држава, која час посоро сакаме да ја видиме како дел од европското семејство на народи. Да градиме европска држава на темели на заедништвото. Нека е честит денот на албанската азбука, да сме живи и здрави и да ни е жива и здрава и вековна Република Северна Македонија. Благодарам.